Около 3000 stečeni работници ке биде офатено со овој првиот предлог закон што сега ќе настапи на сила. На ниво на Републику. Во Куманово се врши уште запишување, значи на стечени работници. Верували или некако најголем индустријски град Куманово во Македонија, немамо уште 600 овој лица запишано. Ама по наша проценка и овој од само гледиште по невработеност, мислиме дека ќе достигне до 600 лица за да се запишат. Па за 7560 денар, значи тој не е за поценување, така што наш труд и наше, значи, одење по улице и барање за наши права борба, со справо, еве, дојдовме до цел, што смо пресречни, може да ви кажу. Спас, можем да кажем, стварно спас за стечени работници, да може да си подмири в сметки, да можем да си земе в лекарства и крај што и парче леп да си земе. Не е многу, ама не е ни мало, не е ни за поцену. До вчера су работници работали за таа сума на паре, така што е една голема благодарност до владу на Република Македонија што ќе престане конечно наша голгота. Па јас и координатор на председател на Сдружение УНИТ од Куманово Али Османи, можем да кажем дека смо 2005 година, значи 12 година. А имамо пред нас, што су уште од 95 година останати, така што по 20 година, 18 година, 2-13 година, нема никој помалку од 10 година, значи. Нажалост, јас стално давајки изјаве, баш на тој асоциирав дека има голема смртност не само во Сдружение УНИТ, него воопшто во стечени работници и на оние нерегистрирани, зашто воде смо едну евиденцију од сами заводи за вработување, така што можем да ви кажем дека на жалост над 51% имамо починати, што еве на жалост нема да дочека во овој обештетување, што е страшно. Па вака, прво сакам да кажем дека тука нема да застанем. Значи, продолжува. Прво еве да се згрижува вие од стечајни фирме, економско-социјален технолошки вишок, од државне фирме кои се приватизиране, ликвидиране фирме и оние, значи, работници кои не по своја вина се најдоа на улицу, значи, истерани од работа. Така што гледавме сите да ги опфатиме. Ама колку и да сакасмо, не може баш свите да биде во фатени, зашто е, малко ќе имамо проблем со акционерски друштви, нема да биде сите опфатени. Оние приватизирани, да, а оние што не су још приватизирани, на жалост, ќе ги оставимо за друг пат. Нема значи да застанемо туга, неко ќе се бара решение и за тие стечени работници, зашто ми сме 4000. Значи, около 1000 рачунамо да остане внезгрижени, така што по нова година, пошто годину дана ќе трае овај предлог закон, наш закон у ствари, у туј годину дана ќе побараме после едно 5-6 месеци измена во некој член за да можемо да ги згрижимо и овие што остана незгрижени. Па прво, јас не посакувам на никога више да биде стечен работник, зашто ово е страшно. Ово е, значи, геноцид во едно модерно време. А овакав закон, јас мислим дека би требало, ако се, као што е и разговарано во Министерство за труд и социјалу, и е договорено начелно да се измену во членови во законот, да се обештети витаје што ќе останат, значи. Јас мислам дека ќе нема овој, зашто више да постои закон, годину да не е доволно за да се наполнат године и мислим дека ќе биде во фатени сите, значи, стечени работници. Не само стечени, него од ликвидиране фирме, акционерски друштво, сите, значи.